Имаме работа со аматери и лакоми луѓе по власт, по моќ и по функции. Нема ден да нема афера, нема недела да нема некое убиство, плячка или нерасветлен инцидент. Народот живее во страф и сиромаштија. Граѓаните започна да плаќаат зголемени даноци, а тоа значи помалку пари за граѓаните. Земјоделието е уништено. Сиромаштите се најбројни. Нема нови патишта, нема инвестиции. Работата отиде до таму да почна и со пазарџиите да се пресметуваат. Се друго демек средија, па сега и нив ќе ги решавале. Продолжија да не задолжуваат, а долгот никогаш не бил поголем. Трошоците за живот се зголемија, а цените растат. Сиромашните се најбројни. Затоа оваа власт мора да ја победиме најпрви на претседателските избори, а потоа и трајно да и го покажеме патот на темната страна на историјата на следните предвремени или редовни парламентарни избори. Да се биде македонец најпрвин е света работа, а потоа проклетство и немир. Тој немир го чувствуваме и денес, но македонецот веќе се крева на неправдите, веќе го пушта својот крик за своите права. Северна не е мојата татковина, може би на Заев, но не и моја, не на народот. Наша е само Македонија, така и ќе остане. Заев со неговото владење ќе остане запаметен на темната страна на историјата како човекот кој продал најмногу од територијата на Република Македонија и македонскиот идентитет, а не изградил ништо. Како човекот кој држал преку година дена луѓе, родители, браќа и сестри, соседи во притвор за политички случаи, ќе остане запаметен како човекот кој го продал името на сопствената држава